Меѓутоа, исто така има и политички партии кои што се противат на нашето членство во НАТО и од зачленувањето во Европската Унија. За кој конкретно зборувате? Па, најконкретно е партијата Левица, која што вие гледате дека тие имаат и отворена соработка со партии од Русија. Меѓутоа, мене ме загрижува и однесувањето на ВМРО-ДПМНЕ, кое што секогаш се противи на стратешките интереси на државата. Вие, ако се сеќавате, тие беа против Преспанскиот договор и зачленувањето во НАТО, а сега беа против предлогот на Европскиот совет во однос на преговарачката рамка и отпочнување на преговорите со Европската Унија. Подоцна, за да можат да се зацкријат зад македонските граѓани, што секогаш, впрочем, и го правеле, започна една противуставна иницијатива за референдумско изјаснување. И исто така ја поддржуваат иницијативата која што Левица сака да ја промовира, која што се однесува исклучиво кон стопирање на патот на државата во Европската Унија. Сметам дека тоа е апсолутно погрешно и апсолутно спротивно на стратешките интереси на државата и на она што граѓаните пред 31 година го одлучиле со создавањето на своја независна и суверена држава, која еден ден ќе стане земја членка и на НАТО и на Европската Унија.